Добар ден. Фактор здравје и ова предпладне ќе ве почести повторно со ново присуство пред екраните и со нова покана до вас да останете со нас и да ни се придружите со ваши јавувања. Стандардно и проверено и денес ка темата ќе доминира во емисијата, но првата доза на информации сепак ќе ви ја презентирам како пандан би рекол или она што го зборувавме пред три дена во емисијата за употребата на антиоксидансите во лето. Еве ги деталите во споменатата рубрика. Докажавме и уште еднаш сакам да ви укажеме на фактот дека антиоксидансите, како додатоци во исхраната, но и како гранични препарати, треба да бидат ваша навика во текот на сите 365 дена. Нивната употреба, како кај децата, така и возрастните, се потврдува и е оправдано и во овој летен период, бидејќи високите температури, нивото на истоштеност на организмот, но и намалениот имунитет, можат да бидат карактеристика на овој период од годината и затоа подгответе се и подигнете кон неговото ниво. Ова уште повеќе е важно. Повторно ќе подсетам кај децата во пресрет на есента, која што набрзо ќе дојде и кога во септември нормално е дека инфекциите се оние кои што доминираат и за кои што е одговорно би рекол намаленото ниво на имунолошкиот систем. Како подкрепа на вашата имунолошка медикаментозна терапија или поддршка или превентивен аспект доколку сакате да постигнете, ние ви ги препорачуваме Gekids G132 и G132 плюс на кои што како додатоци во исхраната и гранични препарати се достапни во фармацевската мрежа низ Република Македонија. Мислете и ова лето на своето здравје и секогаш, буквално секогаш покрај здравата исхрана и течностите, конзумирајте додатоци и гранични препарати во вашиот живот и исхрана. А летото денеска ќе го споменеме и во контекст на темата, бидејќи ќе зборуваме за последиците или проблемите кои што евентуално може да се јават со инфекциите во лето. Ако есенскиот и зимскиот период најмногу е афектиран или погоден респираторниот систем, во овој период од годината исто така се присутни инфекциите и она што најмногу страда, би рекол, и е погодено од човековиот организам, се уринарниот тракт и дигестивниот систем или органите за варење. Но многу повеќе на оваа тема денеска во Фактор здравје, факти ќе ви презентирам преку разговорот со магистар фармацевт Билјана Божиновска, менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол во Скопје и на селбата исто така во Хром во Скопје. Добар ден, добро дојдовте и како сте ова предпладне? Одлично, како и секогаш, одлично се чувствувам, позитивно. Благодарам за вашето присуство и во име на вашите колеги, се би рекол и вашиот тим од ДНА Анифарм, што денеска ќе ја предочиме оваа тема, би рекол дека инфекциите се присутни во текот на целата година, но во однос на летото исто така имате аспекти за кои што треба да разговарам и за кои што луѓето сигурно бараат помош во вашите аптеки. Секогаш имаме голем број прашања, дали е летен или зимски или есенски период, секогаш има некој даден здравствен проблем. И за жал секогаш овие мисии ги користиме да, нели, нагласиме дека пациентите и сите ние треба да внимаваме на нашето здравје и во превентива, затоа што кога ќе дојде веќе здравствениот проблем, навистина многу потешко се третира. Летниот период, иако е лето, иако имаме сонце, иако имаме нели подобар имун систем, сепак имаме многу често одредени проблеми со дадени инфекции, пред се инфекции на уринарниот тракт. Заради тоа што во овој период морињата, езерите, значи езерата не се проблем, меѓутоа користењето на аквапарковите, базините и текако прават проблем, поготово кај женската популација, меѓутоа тука не е нели одстранет и машката популација со се почести уринарни инфекции. Уринарните инфекции се нели дел од оние инфекции каде што кога ненавремено ќе се истретираат во акутна состојба може да преминат во еден хроничен проблем кој што пациентите ги мачат нели долги години, поготово одредени бактерии кои што многу тешко се отстрануваат бидејќи се прилепуваат за зидовите на нели пред се долните уринарни патишта. Меѓутоа ако навреме не се третираат, тие може да дојдат и во горните уринарни патишта и да направат дури одредени инфекции на бубрезите и оштетување на нивната функција. Од друга страна, освен ови уринарни инфекции, дигестивните инфекции или инфекциите нели на цревата во летниот период и текако се присутни. И знаеме дека многу често, поготово со промената на
нели, местото на живење, начинот на исхрана, поготово во летниот период кога се почести овие нели летни одмори, патувања и фреквенција на луѓе, нели? И фреквенција на луѓе, да, така. Сонцето само по себе прави многу лесно, нели, расипување особено на оние прехранбени продукти кои што во себе имаат нели протеински компоненти. И токму затоа пациентите мора, поготово оние кои што се поосетливи на дигестивниот тракт, понекогаш и во превенција да земаат одредени пробиотици со цел за да го зголемат имуниот систем и одговорот доколку дигестивниот систем, желудникот и цревата дојдат во контакт со ваква контаминирана храна. А од друга страна, понекогаш доволно и промената, рековме, на квалитетот на водата, начинот на исхрана, значи не мора организмот да дојде во контакт со некоја контаминирана или храна богата со одредени бактерии, посебно салмонелата е таа, нели, најчест причинител за овие летни проблеми со дигестивниот систем. Значи, доволна е промена на начинот на исхрана, да кај одредени, особено деца и детската популација и постарите лица, се засегнати со проблеми на инфекции на дигестивниот тракт. Со магистер фармацевт Билјана Божиновска, менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол, која што е дел од Синџирот аптеки Бети и она во населбата Хром во Скопје, денеска разговараме во Фактор здравје на тема проблеми предизвикани од инфекциите во лето. Вашиот интерес и вашите јавување и прашање ги очекуваме во продолжение на 609-1924 и 609-1925. Кажавме и веќе воспоставивме, би рекол, факт и она што е важно како потврда да се спомене, дека дигестивниот систем и уринарниот тракт се најпогодените, би рекол, системски делови од телото токму во овој период од годината, кои се причинители може да предизвикаат инфекции во телото во овој период. Така, освен бактериите што ги споменавме во уринарниот тракт, најчести се Ешерихијата коли, Протеос мирабилис и Клепсиелата, значи три најчести причинители на уринарни инфекции, кои што доколку премногу се размножат, значи ќе мора и е необходно одредена антибиотска терапија која што препишува соодветно нели лекар според добиениот антибиограм. Меѓутоа, не само бактериите нели се причина за одредени инфекции, ние во летниот период, поготово кога станува збор за дигестивниот систем, спомнавме дека салмонелата е многу често причина, значи, за одредени дигестивни инфекции. Меѓутоа, постојат и одредени ентеровируси кои што како вирусни инфекции ги напаѓаат дигестивните, го напаѓаат дигестивниот систем и доведуваат до одредени проблеми кои што најчесто започнуваат со нагони на повраќање, каде што пациентите од една страна преку нели повраќањето, а понатаму подојности појавата на проливи, доаѓа до големо и многу брзо дехидрирање, поготово во летните периоди доколку не се внесуваат соодветно течности и доволно електролити. Заради тоа, кога веќе нели даваме одредени насоки на пациентите што е она кое што треба секогаш да го понесат со себе кога одат на одмор, се секогаш одредени препарати кои што од една страна ќе превенираат во зголемување на имунолошкиот систем на дигестивниот тракт, а од друга страна, доколку се јават одредени симптоми, мора што е можно побрзо да се реагира за да не се нели продлабочи зголеми проблемот. Во дадена ситуација рековме дека секогаш, поготово малите деца, се нели многу поосетливи и првите симптоми на нагони на повраќање, гадење, кои што ние секогаш ги поврзуваме со тоа што дека детето нели сигурно земало некоја расипана храна или станува збори за некој ентеровирус, мора да знаеме дека мора да се внесе одреден препарат кој што се она кое што е нели внесено преку храната би го ресорбирало и би направило што е можно повеќе локален ефект, да немаме ресорпција и да не се шири самата таа инфекција. И заради тоа брзината на реакција е многу битна. Кога сме во странство, целата таа слика е многу подраматична, затоа што на родителите ги фаќа паника и не знаат што да направат, поготово не знаеки колку стручна помош ќе добијат токму од нели здравствените работници. Иако е новороденче или првпат оди на одмор тоа така, дете. Заради тоа мора самите родители да имаат некоја нели прва помош која што ќе го дадат, ќе ја дадат на своето дете и секогаш врз основа на тоа да се консултираат пред одење на одмор со педиатрите како да направат соодветна заштита. Значи, колку долго сме тоа дете нели да се изложува на сонце, зашто и сонцето само по себе предизвикува од една страна нели имаме позитивни ефекти, меѓутоа колку долго треба да се изложи, исто така мора да се внимава кои заштитни фактори да се користат, колку и какви електролити да се даваат, каков тип на храна да се дава, се тоа во однос на превенцијата.
А кај оваа мала популација, јас секогаш велам, не е лошо и во превенција, пред да се појди на одмор, неколку дена предходно, да се почне одредена пробиотска терапија, која што децата на некој начин ќе ги заштитат од можни вакви ентеровируси или одредени бактериски инфекции на дигестивниот тракт. Кога имаме било какви симптоми во однос на дигестивните нели проблеми, кај одредени ситуации се јава дури повишена температура, која што дополнително прави драстичност на самата клиничка слика кај пациентите. И заради тоа сметам дека ќе мора самите родители или самите луѓе кои што одат на одмор да имаат некоја првична помош која што ќе мора да нели овозможат брза реакција. Секогаш практикуваме да го препорачаме активниот јаглен, кој што како прва помош кога се јавуваат овие дигестивни проблеми е безопасен, па дури и кај најмалите дечиња. Пробиотиците и доволно електролити. Електролитите се најчесто во облик на прашкасти субстанции кои што се растварат нели најдобро во вода. Меѓутоа, доколку децата одбиваат да го пијат, тоа може да биде растворено и во сокче одредено. Битно е да постепено се внесува во телото за да не се дозволи дехидрирање на детето или на самиот пациент кој што ги има овие проблеми со дигестивниот тракт. Во однос на уринарните инфекции, тие се малку поспецифични. Иако рековме дека бактериите прават... И жените почесто не ли се афектирани или погодени? Точно, жените се почесто афектирани и погодени. Заради тоа, добро се во превенција да се користат и одредени значи, уринарни пробиотици, кои што на некој начин повторно делуваат во зголемување на имунолошкиот одговор. Имавте вие и одредена, нели, пред да почне емисијата, превенција, каде што велите антиоксидансите се многу битни, не само за во зимскиот, туку и во летниот период. Да, и посебна емисија и тема имавме за тоа. Така, заради тоа што антиоксидансите сами по себе, не само што го зголемуваат имуниот систем, туку не штитат од слободните радикали, кои што подејство на УВ зраците во летните периоди и текако се нели присутни во телото и токму тој имун систем и текако не е потребен. Ние знаеме дека постојано постојат апели во тоа заштитите се оштитните сончеви зраци, користејќи соодветни заштитни фактори. Колку тие заштитни фактори долго не заштитуваат кога сме изложени на сонце, на колку време треба да се нели аплицираат без разлика нели имаат они одреден директно или така, не. Имаат висок заштитен фактор, меѓутоа иако имаат висок заштитен фактор, имаат одреден период на своја ефикасност, така да на секои 2 до 3 часа мора повторна апликација на самиот препарат заштитен. И при тоа мора да се обрати внимание особено на особите кои што во последно време имаат се почести алергиски реакции токму на сонцето и да знаеме што е она што тие треба како и превентива, значи пред да се изложат подолго на сонце да го земат и да го користат не само како заштитен фактор, туку и како нега на својата кожа после одсренувањето на средството за сончење. Така да антиоксидансите како дел и додаток во исхраната и како се потребни во овие летни периоди токму заради зголемување на имуниот систем кон овие инфекции. Да. Го имаме првото јавување, првиот гледач ова претпладне во Фактор Здравје. Добар ден. Ало. Добар ден, добро дојдовте. Добро ве најдов. Кој е вашето прашање? Да прашам докторката, што е то габична инфекција и како се лечи? Така. Благодарам за вашиот интерес. Тоа беше така аспектот за кој што јас сакав да ве прашам. Така. Следно, ништо на кое што требаше да обратиме внимание е се почестите габични инфекции кои што се јавуваат во летните периоди. Зошто? Затоа што во летото многу често се потиме, значи потта сама по себе, влагата на кожата е уште еден голем причинител и сонцето да имаме појава на габична инфекција, не само на кожата, туку и значи на гениталиите, на ноктите, на косата, така да просторот каде што габичната инфекција може нели да настане е многу широка и поготово во летниот период поизразена кај пациентите. Е сега, зависно каде е лоцирана, ние многу често сме ситуации кои ќе дојдат пациенти да се пожалат дека дошло до флекање на кожата и мислејќи дека тоа е од сончевите зраци, а токму одредени пигментирани зони кои што се јавуваат на кожата се причинители точно овие габични инфекции.
Да, при тоа пациентите мора сепак да се консултираат со лекар. Најспецифичен значи домен се дерматолозите кои што најдобро ги препознаваат типот на габичните инфекции кои што се јавуваат на кожата и токму заради тоа соодветната терапија оди со одреден антимикотик кој што на некој начин треба долготрајно да се аплицира за да се постигне некој ефикасен нели резултат. Да, и за габичните. Така. Во секој случај ќе мора да се знае дека површината на кожата и на телото треба секогаш да се гледа да се исклучува суви затоа што влагата и топлината е одлична средина за развој на габичките. Зборот ми беше дека во вториот дел од фактор здравје ќе зборуваме повеќе за габичните инфекции, но претходно имаме уште едно јавување. Добар ден. Добар ден и во среќен ден. Нашата верна и постојана гледачка. Прашање да. До вашата гостинка. Зошто го нема баларгинот? Како? Баралгин. Аха. Да. Добро. И зашто, и друго прашање, зашто мене под нозете ми се љупи кожата? Так. Добро. Благодарам и за вашиот интерес и останете во одлично расположение и здравје. Ваша и моја гостинка е магистер фармацевт Билјана Божиновска, менеджер на аптеките ДНА Анифарм во населбата Хром во Скопје и втората во Трговскиот центар Капитол, аптека која што е дел од Синџирот аптеки Бети во Република Македонија. Пред моето следно прашање и пред вклучување на гледачи да одговориме на господјата што претходно постави две прашања. Имавме прашање зошто баралгинот ем повеќе го нема, точно е веќе баралгинот подолго време не е на пазар во нашите аптеки. Меѓутоа, по состав, тој е спазмолитик кој што ја намалува болката, поготово при одредени нели стомачни болки, каде што се поинтензивни грчевите. Постоеше порано, значи пред некои 7 до 8 години баралгин, значи М, кој што беше идентичен и пандам по составот на нашиот аналгин или беналгин, кој што освен аналгин има и дополнување на B1 витамин. Така да во ситуација кога пациентите патат од одредена болка стомачна, каде што имаме нели грчеви во мускулатурата, баралгинот може соодветно, значи да се замени со беналгинот како препарат или со аналгинот во дадена ситуација, така да имаме пациенти што и едната и другата варијанта ја користат. Меѓутоа кога зборуваме за ваков тип на симптоматска терапија, јас многу често сум против да се нели намалуваат симптомите бидејќи тие се аларм на нашето тело дека нешто се случува. Проблемот не се решава. Препорачувам да пациентите не ја маскираат болката со употреба на ваков тип аналгетици, затоа што на тој начин, нели, потиснувајќи го симптомот, може да се направат одредени компликации. Значи, брзата реакција да се отстрани причината од која што доаѓа до болката е многу побитно отколку да се земаат аналгетици при третирање на даден тип на болка. Исклучок се оние антиреуматски препарати каде што за жал при големи болки каде што веќе имаме нели точно поставена дијагноза, се неизбежни и неопходни кај овој тип на пациенти. Во однос на кожата праша пациентката дека има лупење на кожата, кожата на петите речи или долниот дел од стапалата. Долниот дел од стапалата. Со текот на годините самата кожа доста дехидрира, станува посува и е посклона и кон инфекции и кон вакви промени. Значи забавена епителизацијата и обновувањето и регенерацијата. Заради тоа ваквите пациенти кои што имаат поинтензивно лупење на кожата може да користат одреден тип на креми во летниот период или масти во зимскиот период кои што во себе содржат пантенол. Пантенолот прави нели природна епителизација, на природна основа ја забрзува регенерацијата на кожата и многу често ја практикувам кога кажам на пациенти да нели аплицираат одреден тип на крема, сепак кога станува збор за петите да облечат памучни чорапи за да едноставно овозможиме подлабока пенетрација и подобар ефект на самиот препарат кој што се нанесува. Да, за момент уште еднаш сакам да ги поканам гледачите 6091925 односно 6091924 се отворени за ваши јавувања и прашања. Кожата кога веќе ја споменуваме и кога зборуваме за неа, несомнено поврзана и со габичните инфекции, се извинувам, и оно што често се случува на ноктите, не само на раците, туку би рекол и на нозете, бидејќи во летниот период почесто одиме боси, не внимаваме, можеби и да внимаваме, можне да дојдеме во допир со некој
микробиотик или со некоја состојка која што можеби ќе предизвика реакција, а следствено на тоа и инфекција. Како тука да се реагира, што да се направи и пристане? Уникомикозите многу често пациентите не ги сваќаат сериозно. Тоа се они инфекции кои што се случуваат на ноктите и не се случуваат туку така одеднаш. Пред се ноктот ја минува првенствено својата дебелина и својата боја и има одреден непријатен мирис. Пациентите мора, значи, благовремено да реагираат додека е на почеток самата инфекција, затоа што третманот е многу поедноставен. Кај ваквите оникомикози имаме одреден тип на препарати кои што се нанесуваат во облик на лакови или во облик на пенкала со едноставно аплицирање, значи треба да се нанесе на самата површина на ноктот и малку директно околу ноктот, да, или одреден тип на капки кои што се аплицираат да на самиот нокт, за да можеме да имаме добар и позитивен ефект. Истата трета терапија трае прилично долгорочно. Кај одреден тип на производи имаме и посем 7 дена ефекти кои што се видливи, меѓутоа пациентите мора да знаат како правилно да ги користат и колку долго да ги применуваат за да добиеме резултати. Уште едно јавување ќе вклучиме во Фактор здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Господине, одлично ве слушаме. Кој е вашето прашање? Поздрав до вас во студиото. Поздрав и до вас. Прашањето ми е на главата, на косата се јавуваат како се почесто, мислам, и се зголемува како некој се претварат во бенки или во так. И застоци некој. Так. Од што е тоа и како да ги спречам? Да. Дали ова доволно за одговор? Доволно. Благодарам. Да. Ваквите пациенти, јас директно би рекла да се обратат на дерматолог. Значи, ваквите промени мора да се видат дерматоскопски, затоа што многу често, поготово предпоставувам дека изложеността на сонце во летниот период уште повеќе задава проблем кај овие пациенти и може да дојде и до поенормно зголемување на овие бенки кои што ги викаат. Заради тоа сепак ќе оставам овој дел, значи, на совет да го дадат соодветно дерматолозите, заради тоа што се почесто сме сведоци, нели, за одредени меланоми и појава на несоодветни формации кои што не мора секогаш да значи дека се од тој тип. Многу често знаат и одредени вируси, значи, да направат вакви промени, меѓутоа за да точно се диагностицира, мора да се направи соодветен преглед. Да, и да не остава на случајност, да, господинот. Да, и во ваквата ситуација, значи, обавезно делот од главата да биде заштитен со памучна светла бела капа, за да едноставно го намалиме несаканиот штетен ефект од УВ зрачењето. Mm-hmm. И уште едно јавување повторно имаме на линија. Добар ден. Добар ден и среќен ден. И вам исто, господи, убаво звучите. Кој е вашето прашање? Едно прашање до докторката. Повелете. Имам проблем со желудникот. Добро. Поодамна имам снимено, ми реко дека имам кило на желудникот. Так. Добро. И сега во ова промена на времето многу ме боли желудникот. Ако јадам зеленило, мислам поврќе, воќе, нема сат време мене одма желудникот ќе ме фати дебелото трево и ќе излезам во по голема нужда. Така. И тоа не е нормално. Ни е ретко, ни е тврдо со се променлива структура. Значи, да. Добро. Дали и ва... толку ќе ме малакса што ќе немам снага дури да одам. Так. Добро. Едно дали прашање во однос на терапијата, дали нешто земате терапија или ова само инцидентно ви се јавува? Земам наупаза. Добро. Сека крапчиња пијам сега, тоа е долго време пијам наупаза. Добро. Ама гледам дека некако слабо ме делува. Наупазата ја земате наутро на гладно, предпоставувам, наутро така? Наутро на гладно, да. Добро. Да. Благодарам но за ваше. Некогаш пијам и сода по потреба преку ден. Така. Добре. Ама ми ја зима снагата и не можам да одам и мускулите ми дури ги осеќам дека тремор ми откажуваат. А имам тежина и имам проблем со желудникот. Так. Добре. Благодарам за вашиот интерес и останете со Фактор здравје. Благодарам за довербата и прашањето. Препораката од наша страна би била бидејќи пациентката зема наупаза, која што ја контролира создавањето нели на вишок желудочна киселина и ја штити слузницата, а притоа има хернија, значи еден вид кила, значи на желудникот. Верувам дека докторите препорачале да не го преоптоварува желудникот, да зема чести мали оброци за да едноставно желудникот може она кое што е внесено внатре да го свари соодветно и да го принесе понатаму во останатиот дел на дигестивниот систем.
Ова најчесто се случува кога пациентите не соодветно и комбинираат типови на храна, затоа што во ушјето по правило кај ваквите пациенти не сме да се земе непосредно веднаш после оброкот. Значи пациентката мора од главниот оброк до ручекот до земањето на ушјето да направи барем саат и пол до 2 часа пауза, за да она што сме го внеле како, нели, јаглени хидрати, протеини, масти, желуникот, како главен оброк, добро го свари, па потоа да се внесат, значи, овошјето или понатаму и зеленчукот во однос на начинот на комбинирање. Бидејќи овошјето само по себе ферментира многу брзо, значи прави понекогаш хиперсегреција, поготово ако желудникот е преоптоварен, и секогаш вака недоварената храна понатаму ја пушта во цревата. Цревата понатаму ја одобработуваат, меѓутоа кога голем дел од содржината на храната не е доволно сварен и обработен во желудникот, веќе се јавуваат понатаму проблеми и во самите црева. Појава на подуеност, гасови кои што веруваме пациентката ги чувствува, и заради тоа мојата добра препорака е да се направи одреден режим на исхрана кој што пациентката ќе види дека токму, значи тој тип на исхрана не изи одговара. Овошјето и зеленчукот не можеме комплетно да го тргнеме. Заради тоа можеби зеленчукот треба да го зема повеќе во термички обработена состојба за да желудникот полесно го свари и да самите нели целулозни влакна не прават проблем во дебелото црево формирањето на столицата, така да сепак јас велам, мораме сите ние да имаме индивидуален пристап, зашто сигурно секоја особа е, нели, индивидуално прашање за себе во однос на здравствената состојба. Сигурно и рековте, запекот понатаму, проливастите столици, да, и оние кркорење во цревата, односно грчеви кои што се создаваат и подуеност, исто така се карактеристика на летото, иако треба овошјето и зеленчукот да се внесува, како што кажавте, режимот или кога тоа да се прави, исклучително важно, за да не се јави оваа клиничка слика, која што е непријатна во секој случај. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало. Добар ден, господи. Добар ден. Кој е вашето прашање? Прашање само. Зошто го нема метотрексатот во аптеките? Инекција ми интересира, посебно инекција, пошто имам ревматоиден артрит. Так. Да. Благодарам и за вашето прашање. За жал, една хронична болест. За жал и ние имаме многу често прашање зошто дозволуваме да имаме дефектура на одредени препарати кои што луѓето едноставно имаат потреба постојано да ги примаат. Пред се метотрексатот порано беше како клинички препарати и самите клиники го набавува. Меѓутоа, еве, за жал не прв пат да се случува, поготово во летниот период, да имаме одреден дефицит на одредени производи. Аптеките секогаш ги снабдуваат производите, штом ги има во веледрогерија, ги имаме и во аптеки. Така да проблемот лежи сепак на друго место. Кога ќе има увоз, аптеките и самите клиники и болниците ќе бидат снабдени со метотрексатот. И како за окружување на овој разговор, ишли оние поенти кои што ги споменавме, а би сакал уште еднаш да ги подсетиме, се фактот дека имунолошкиот систем и во овој период од годината треба да биде на готов, би рекол, или буден на високо ниво. Втората работа е течностите, нели, да се внесува и соодветен режим на исхрана како кај децата, така и возрастните во контекст на летото, бидејќи не треба и многу да се преоптоварува дигестивниот тракт, а од друга страна и да се внимава каде се капеме, што правиме, на какви места седнуваме, бидејќи и тоа може да биде причина и влезна врата, би рекол, за некоја инфекција. Така. Препораките секогаш одат кон тоа да луѓето внимаваат во превентива, да размислуваат за своето здравје. Секогаш да знаат дека храната и одредените, нели, физички активности во текот на нивниот живот се основа за здравјето, и дека за жал живееме во време каде што додатуците во исхрана се необходни да ги внесуваме, заради тоа што хиперпродукцијата на храна направи да она што го внесуваме како овошје, зеленчук, нема толку хранливи нутритивни вредности како оно овошје пред, нели, 10 на 20 години. Порано велиме, една јаболко ги задоволуваше можеби дневните потреби на витамини и минерали, ама денеска треба 10 да изедеме за да дојдеме до потребиот квалитет и квантитет на витамини, минерали и антиоксиданси. Заради тоа, правилниот режим на исхрана, физичката активност, правилен избор на додатоци во исхрана во секој период и внимавање на своето здравје во превенција, вложување, инвестирање во здравјето многу значи, не само за секој нас индивидуално, туку и за нашиот здравствен систем. Сигурно, и она што е важно дека рецидивните инфекции се многу чести, иако не проговоривме, а тие се влезна врата онаму каде што имунолошкиот систем е нападнат или намален, и овие превентивни совети луѓето
може би не заради своја вина од немарност некогаш не ги применуваат, и затоа со оваа емисија и тема уште еднаш сакавме да го подигнеме нивото и свесноста пред се за превенцијата. Ви благодарам. Така. Ви благодарам за поканата, а свесноста за превенцијата кај луѓето е се поголема, и тоа верувате многу ме радува. Да. Исто и мене што придонесуваме, а и сите вие кои што работите и сте дел од здравствениот систем на државава. Благодарам уште еднаш, магистар фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм, ви стои на располагање со незиниот тим во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје, како и за дополнителни совети и новитети во однос на фармакологијата, токму на глобалната мрежа на www.dnaanifarm.mk. Благодарам за вниманието и довербата и пријатно.